Поиска е потребата во човекот да ги оживее спомените на своето детство, својата младост, спомените на родното огниште. Затоа, нееднаш, секој од нас наврати во местото каде што е роден, каде што ги поминал првите години од својот живот, место кое може да пробуди во нас и болни и среќни минати времења. Ретки се оние градови кај нас и во светот, кои коренито го имаат изменето својот лик, душа и менталитет. Зошто и градот, како и секој жив организам, се раѓа, расте, се развива, старее и спонтано ја менува својата физиономија. Само големите природни катастрофи и уништувачки војни се во состојба да го уништат она што човек со години, со столетија го градел, го оформувал. Скопје ја доживеа токму оваа судбина да биде разурнато од природна катастрофа, да ги закопа под урнатините спомените на своите жители, спомени врзани за неговите улици, сокаци, ќошињата во нив, за секое парче камен и земја. Времето и историјата не се повторуваат, а хроничарот, нашиот стар градски фотограф, бележел. Фотоапаратот е мој постојан придружник уште од раната младост. По завршувањето на моето средно образование, тоа беше нели наравно пред војната, понатака тогаш во тие услови, во тие режими не можевме да се развиеме со школување. И како беше мојата фамилија по традиција фотографски занает, татко ме празнуваше, јас сакал нечел. Нормално се одадов на тој занает и кај татко ми веќе почав активно да работам од својата 15-та година во 1934-та година. Да ви кажам, која беше моја фотографија, не би можел денеска да сетам, јер веќе занаето го работам скоро што се викат 50 години. Ја не знам до се колку хиляди снимци су направил од разни ствари во животот, што се викат портрети во дуриване дуќе, нали, ордак покасно, со разни излети, по со другари кои сме одале ваму, таму. Така да, ви кажав, не би можел да сетам на мојата прва фотографија, дали беше тоа некоја роднина да сум го стикал, или некоја панорама, не можел да се сетам тачно. Моите сеќавања се најголеми од времето на Народната револуција. Тогаш како борец во 48-та македонска дивизија, преминав се до Словенија. Со мојот фотоапарат најповеќе ги снимав борбите на Сремскиот фронт, чиј што фонд се наоѓа во Војно-историскиот институт на Југословенската народна армија во Белград. Тоа беше мојот најубав спомен од мојот живот и како хроничар на тоа херојско време, мојот скромен удел кон нашата народно-ослободителна борба. Веднаш по ослободувањето започнав да работам како фотограф во тогаш формираното градско фото и можам да речам дека бев првиот работник кој се вработив во тоа предпријатие. А потоа преминав да работам во секретаријатот за информации при владата на Народна република Македонија.
од 1952 година дојде во собранието на град Скопје. Поточно во одделението за комунални работи, каде што работав полни 30 години. Од тогаш започна мојата должност како службен фотограф. А во исто време и да ја отпочнам работата врз фотодокументацијата на градот. Така, нашиот град Скопје сум го регистрирал на околу 30.000 фотографии. Нив тематски уредно ги следував. Еве, во ови орманчиња, а потем по албумите. Секоја од овие фотографии е приказна за себе, за изминатото време, за настаните. Се сеќавам за секој детал, која, каде и зошто, за која цел сум ја направил снимката, па дури и се сеќавам и за личностите на фотосите. Еве, например, овие први фотографии направени се во првите години од моето службување. Тоа се улици, објекти за рушење и така натаму. Во првите години по ослободувањето, Скопје број околу 80.000 жители. Градот наследи само 47 километри водоводна мрежа, што сочинуваше една третина од должината на неговите улици. Состојбата пак со канализационната мрежа беше особено тешка. Само околу 6% од зградите и двориштата беа вклучени во канализационната мрежа за атмосферски води и фекалии, а преостанатите семејства користеа септички јами. Од вкупно 27 километри уличен фонд во потесното градско подрачје, немаше улица поширока од 12 метри, додека 90% од нив беа широки само 6 метри. Единствено булеварот Кочорацин имаше двоен коловоз. Речиси сите улици беа поплочени со турска калдарма и макадам. Асфалтот се уште беше непознат. Уште еден податок за комуналната состојба на градот во тоа време, над 4 петини од градските улични тротоари беа земјани, а само 5% од должината на патната мрежа што ги поврзуваше руралните населби во општината беа од макадам. Најубавиот украс на градот, неговиот вардар, умееше во некои периоди да надојде толку, што неговите здивени води го поплавуваа речиси целото централно градско подрачје, па и пошироко. А електричната енергија, тој денес скапоцен крвотек на градот, тогаш се користеше само за осветлување. Веднаш по ослободувањето, во градот се евидентирани 16.000 станови, а во неговите нови приградски населби 14.000 станови. Најголем број од нив се лоши по квалитет, без комфор. Половината од нив беа направени пред Првата светска војна и 27% од стамбениот фонд беше дотраен и склон кон паѓање. Повеќето од половината беа приземни згради, а само 3% се со 2 или 3 ката. Податоците покажуваат дека 70% од становите биле без приклучоци за вода, 94% без канализација, а 85% биле без бањи. Навистина, комуналната состојба тогаш беше многу лоша. А урбанизацијата одеше многу бавно, пополека. Јас, како фотограф во одделението за комунални работи, одев, ги регистрирав сите објекти, улици и ситуации кои требаше да го изменат својот лик. Со петогодишните планови за брза индустриализација и развој на нашата земја, многу згради беа на планот за уривање, многу улици, местности. Пред изградбата тоа беше големо време на социјалистичката изградба на нашата обнова.
индустриализација. Јас ги регистрирав објектите во три фази. Пред уривање, за време на изградбата и во време кога се пуштаа во употреба. Еве, например, ова е Гранд Хотел, место пред градба и за време на изградбата. Или се сеќавам кога собранието на градот ќе објавеше некој конкурс, например, за место на кое требеше да се гради зградата на собранието на градот, јас направиш тогаш околу 3000 фотографии, а сето тоа го работев сам. Во тоа време немаше стручни лица. Јас бев и фотограф, и лаборант, и фототекар. Како растеше градот, како се градеше, така и мојата работа се зголемуваше. Имаме денови кога останував на работно место и по цели денови, до доцна на вечер. Дури понекогаш нема време ни за фамилијата да си ја видам. До 1963 година, до годината на катастрофалниот земјотрес, Киро Георгиевски, нашиот градски фотохроничар, има направено околу 6000 фотографии. Главно тоа се документи за животот на градот, за неговата обнова и изградба. Бидејќи во Скопје, како впрочем и во другите градови во Македонија, до периодот на војната, единствените металци биле само ковачите и тенекеджиите, со изградбата на металскиот завод Титов во 1945 година се удрија и првите темели на металската индустрија, а првите производи на овој завод беа земјоделските алатки. И овие фотографии се едни од документите за тој настан во Републиката. Од стара Југославија, Скопје наследи само неколку индустријски објекти, главно дотрајани и без поголеми капацитети. Сето тоа требаше да се замени со ново, да се обнови, да се зголеми и да се прошири, да се изгради. Овие фотографии направени во првите денови на мојата работа во собранието на град Скопје ми се посебно драги, а нивната содржина е започнување на изградба на првите темелите на првата наша тешка индустрија која почна да се гради во Скопје. Као на пример, ево видите, ово е кланицата со ладилникот, ово е стакларницата, ово е завод Тито, ево видите, однадвор како изгледаше во тоа време, ево е неговата интериера. Ово е цементарницата, еден од објектите кои после покажува да играе голема улога во изградата на нашето Скопје. Фотографиите од Скопје од овој период денес се чини веќе се одамна минато време. Тогаш, наместо автомобилите, по улиците се движеле веќе заборавените и за најмладата генерација непоимливи возила наречени пајтони. Се среќавале дури и запрежни возила, коњи. А денес веќе не можеме да влеземе во уличка во која нема паркирано по некое моторно возило. Градот денес број околу 100.000 возила, а само пред неполни 30-тина години, поточно во 1957 година, во Скопје има вкупно 352 лесни патнички возила, од кои само 11 се во приватна собственост. Потоа, 89 автомобили од 16 различни фирми, 467 камиони. И од овој возен парк, 50% биле речиси амортизирани. Во овие години, автоматската телефонска централа има само 3000 приклучоци. Денес, таа бројка е покачена до 60.000 броеви. И старата чаршија, тој вековен, најатрактивен амбиент на градот, бил често мотив, инспирација за објективот на нашиот фотохроничар.
навраќал тука како по службена должност, така и приватно за своја душа. Неговиот објектив се свртувал кон тесните калдармисани улички, малите дуќанчиња и вештите мајстори во нив. Неговиот инстинкт, како да зборувал дека и ова еден ден ќе го измени својот лик, ќе се модернизира. Овие фотографии денес се скапоцено сведоштво за животот, амбиентот, душата на старата скопска чаршија. Природните катастрофи биле вековен придружник на овој наш град. И есента, во ноември 1962 година, по големите дождови, водите на Вардар молскавично надоаѓаат и тие, како здивени, се излеа од своето корито. По улиците на подрачјето на општина Идадија, нејзината длабочина изнесуваше дури метар и половина. Новиот бетонски мост е забранет за употреба. Многу граѓани оваа гледка ја посматра од камениот мост, кој достојно му одолеа и на овој удар. Преку ноќ водата поплави 4500 хектари земја и се евакуирани над 3500 граѓани. На 5000 семејства им се поплавени домовите. Осум месеци потоа, се уште неопоравен, градот го зафаќа нова катастрофа. Над 1000 мртви и 2500 ранети. Ова е 6. јули 1963 година. Ќе го памтам и ќе го памтат и нашите генерации. Тоа беше многу болен и тежек ден за граѓаните на град Скопје. Али мојата должност сепак ја фатив многу сериозно, ја знаев дека утре ќе треба тие моменти. Јас прво, кога слегов од мојот стан, со дочекот претрчав право во собрание, да видам прво каква е ситуацијата со мојата лабораторија, јер имаше она веќе таму некои вредни работи. И прво што направив, го зеов апаратот и излегов, се интересирав отприлике кај е најтешко настрадано, кој делови од градот. И јас, може само да речам, толку тоа во мене психички делуваше да просто раците ми се тресеа кога го држев апаратот и не знаја ни дали сликам и што сликам. Кога разбрав дека најтешко настрадал Карпош 2, ја во еднага се упутив со точекот во тој дел од градот и што можеше да видам таму? Една трагедија, цели 5 катови слистани во еден кат, се ваде жртви на свите страни, тоа беше така дирливо и болно, да просто убаво се сеќавам на еден момент кога е ваде една жена облечена, која може за еден минут, ако излезеше од зградата, ќе беше жива, како е ваде облечена, исчешлена, али на жалост загушена од прашина. Јас го уперив апаратот, е сликав, го направив тој момент, го документирав. Али, кога се гледам дека некој гледа во мене во апаратот, просто си викам, зашто тоа јас не го избегнав во тие моменти, али јас не знам што сликав. Овие денови по земјотресот, за мене, како жител на овој град и како службен фотограф, остануваат незаборавни.
Цела Југославија, сите незини жители, целиот наш народ, стана на нозе. Регистрирав како пристигнава првата помош, која несебично доаѓаше од сите страни на светот и Југославија. И таа прва помош се состоеше во лекови, храна и облека. За сите нас ќе остане незаборавна посетата на другарот Тито во првите мигови по несреќата и неговите зборови. Скопје доживеа незаборавна катастрофа, но Скопје повторно ќе го изградиме со помошта на целата заедница. Тоа ќе стане гордост и символ на братството и единството на југословенската и светска солидарност. Тоа беа зборови кои во срцата на илјадното граѓанство влеваа и охрабрување и надеж за убави денови. И на вистина, за многу кратко време, благодарение на помошта која десетчина ни е понудија и спратија многу земји од светот, како и нашата југословенска заедница, ние денес ги имаме ова наше убаво Скопје. Јас најнепосредно гледав како градот брзо ја менува својата физиономија. Така, во наредните посети што другарот Тито ги правеше во нашиот град, тој секогаш пријатно се изненадуваше од неговиот брз растеж и се радуваше заедно со сите нас. Сакам само да кажам сега во оваа прилика уште нешто за посетите на другарот Тито на нашиот град. Бидејќи по службена должност го фотодокументирав неговиот престој во Скопје, јас го фотографирав од најнепосредна близина. Морам да речам дека не сум имал прилика да фотографирам уште некој лице како неговото. Тој целата негова става, лицето, тоа е нешто како издвајано, како оттргнато од цврста стена. Спокоен, достоинствен и срдечен. Тоа е нешто што со зборови не може да се опише. Човек требаше да го види тоа лице од близу во природа. Затоа морам да речам дека моите најдраги фотографии се фотографиите на кои се осликува неговиот лик. Она што пред 20-тина години го уништи природата, го доурна современата техника, незините будожери, механизацијата. Скопје почна одново да се гради, да расте, а новиот урбанистички план речиси целосно го измени ликот на градот. Денес, 20 години по тој трагичен настан за него и за неговите жители, Скопје личи како човек кој по тешка сообраќајна несреќа, по извршената пластична операција, не си го препознава своето лице. Па така, старо Скопје остана само уште на овие и слични вакви, веќе пожолтени фотографии во старите албуми и разгледниците. Од ова 1963 година, па се до крајот на својата неуморна работа во фотолабораторијата и пресобранието на град Скопје, Киро Георгиевски прави повторно сам, без помошник, освен со стариот велосипед, уште околу 23.000 фотографии на кои главно се отсликуваат изградбата и обновата на градот по катастрофата. Потоа, официјалните посети на високите гости од земјата и од странство, кои започнаа да го посетуваат градот уште од првите денови на несреќата. Фотографиите што ги направи во овај период од земјотресот, па се до заминување во пензија во јануари 1983 година, сушто си една слика, една хроника за историјата на нашиот град. Тука се делегации, сите гости, поважните настани, сите манифестации. Ние ги регистрирав на негативот, а за оние 30 години, колку со работа во собранието, градот го посетија бројни гости и делегати. Многу од тие моменти воопшто не се незаборавни. Тоа се прогласување за почесен граѓанин на Скопје до другарот Тито. Потоа, кралот на Норвешка Олаф Пети,
посетата на УТАНТ, поранешниот генерален секретар на Обединените нации, како и други гости кои го посетија нашиот град. Следуваат екипите на солидарноста, дојдени од сите страни на светот. Започна и изградбата на објектите, подарок од другите земји. Детската клиника во Влае. Почна и изградбата на новата водоводна мрежа по новата улица Партизански одреди. Првите монтажни згради во населбата Карпош 4, подарок од Советскиот сојуз. Регистриран е и првиот брак склопен во новите простории на новата зграда во општината Идадија. Еве, изворите на Рашче, некогаш ја имаа оваа слика, оваа гледка. Ставен е и првиот коп на градскиот зид. Прелистувајќи го албумот, ја наоѓаме регистрирана и оваа слика од Пикасо, подарок на Музеот на современата уметност. Ова се фотографиите направени за време на регулацијата на коритото на реката Вардар. Овде се и некогашните ситуации на стамбените, односно приватните куќи, кои им одолеа на ударот. Снимени се поради уривање и на нивно место изградба на други објекти, како на пример, еве овде стои запишано уривање на стамбен објект заради изградба на самопослуга. Многу од старите жители на Скопје секако веќе ги препознаваат овие улици, згради од бивша мала станица, некогашната состојба меѓу улиците Иво Рибар Лола и населбата Козле, место каде што минуваше старата железничка пруга, а денес тука е насаден густ дрворет од тополи. Ја напуштаме некогашната работна просторија на Киро Георгиевски. Го затвараме стариот железен орман, во кој како документ лежи илустрираниот живот на Скопје. Оваа фототека веќе добила не само политичко, просветно, културно и научно, туку и историско значење. Дел од ова огромно и ценето богатство представено е преку многобројните публикации и монографии за Скопје, а нашиот скромен фотохроничар со особена љубов и задоволство и во еднина ќе го отвора стариот железен орман, ќе ги вади оттука албумите и фотографиите и ќе му ги покажува на секој граѓанин кој ќе посака да се подсети на својата родна куќа, на некогашната улица, мало или училиште, место каде што ги поминал своите години, оние незаборавни години од детството и младоста. Кога сакаш овде намини, покај шумен Вардар помини, си од град се капер зрак и те чека топло тој на прав. После сите тешки судини, Скопје цвета под синевини, в очи млади капе сјај, небо сака радост да им да. Ова небо, како птица преку си од град, како лазун си широк без крај, штом го видиш повторно си овде млад и ке сакаш па да дојдеш еден ден. Си на птица од небо долетува и над Скопје раскошно.